Компанијата Faraday Future во јануари 2017 го представи моделот со ознака FF91, бомбастично најавуван како најбрз електричен автомобил во светот. Нормално, со тоа предизвика големо внимание кај потенцијалните купувачи кои желно го исчекуваа почетокот на производството. А тоа се случи дури сега, после повеќе од 5 години. Комплетиран е првиот сериски примерок, но редовното производство е планирано за третиот квартал. За сето ова време, Faraday Future не објави скоро ништо ново за него, така што колку се промени овој провокативен автомобил на својот долг пат до монтажните ленти може само да се претпоставува. Од порано компанијата тврди дека ќе биде задвижуван со погонски систем составен од три електромотори со вкупна моќност од 1050 коњски сили и батерии кои имаат најголема густина на енергијата. Стари податоци се и дека ќе има автономија од 480 километри и дека до 100 километри на час ќе забрзува за само 2,39 секунди. Беше ветено дека ќе има дури 11 екрани, меѓу кои 17-инчен за совозачот и 27-инчен за патниците назад. Има уште некои работи кои треба да фасцинираат, што беше доволно да се соберат 14.000 резервации за него, но само неколку стотина купувачи уплатија депозит од 5000 долари, за што можеби е причина и цената која се очекува да стартува од 180.000 долари. Во моментот нови резервации не се примаат.